јас решив да се симнам доле во село и да ги поделам на дечињата сите овие подароци. Со кажување на приказната за Дедо Мраз започна големата предновогодишна забава во пакет маркета Лумина. На едно место, речиси цел ден, имаше многу насмевки, подароци и изненадувања за сите генерации. Имаме многу изненадувања, многу награди, многу гратиси за сите мали дечиња, подароци, пакетчиња, гратис цртање по лицето, значи сето тоа само за најмалите, а за повозрасните. Имаме штандови од нашите верни коментенти. Денешната голема забава беше место каде најмладите желбите за нова година ги кажаа директно на Дедо Мраз, а дел од нив се исполнија на лице место. Тука ми е многу интересно. Ја очекувам Дедо Мраз да ми даде пакетчиња. Пакет. Чоколада, бомбони. Интересно тука, на многу чинта. Сега оваа единствена забава што се случила сега, мислам дека денеска ќе биде најубаво и најинтересно пакет маркет на Лумина. Има пакетчиња, има балони, има и други играчки. Углавном приредба ќе има пејачи, ќе има ова, она, така ќе биде интересно за деца. Ваква голема забава пакет маркет денес организираше за прв пат, а тенденција истата во иднина да прерасне во убава традиција. Настанот е мало внимание и благодарност до верните потрошувачи, кои го текот на целата година ги има во огромен број.